Управниот одбор на јавното предпријатие Водовод и канализација го укина решението донесено од директорот на предпријатието Маријан Митовски за раскинување на договорите на 93 вработени, а укинати се и незаконските задолженија над 30 вработени да бидат незаконски распоредени на други работни места, соопштија денеска од Сојузот на синдикати на Македонија. Оттаму обвинуваат дека директорот Митовски преку пораки на Вибер им се заканувал на вработените, дека доколку не ги слушаат неговите закани ќе ја загубат работата. Синдикатот побара и реакција од град Скопје и градоначалничката Данела Арсовска. На седница на управниот одбор, веде директорот Митовски морал да признае дека тоа е испраќачот на Вибер имејл пораката, со која се заканува на сите вработени, дека доколку не бидат послушници на неговите закани, ќе ги загубат работните места, што е невиден преседан од јавен службеник платен со народни пари. Град Скопје и градоначалничката Данела Арсовска мораат веднаш да преземаат се за да спречат вакви лица, и тоа е нивна законска должност, во спротивно ќе бидат директно виновни за шерифското однесување на поединци. Директорот Митовски за ТВ24 рече дека во текот на наредната недела ќе закаже пресконференција на која јавно ќе го соопшти својот став во врска со обвинувањата. Од град Скопје за сега официјален став нема, иако оттаму велат оти сметаат дека станува збор за политички игри во кои се вклучени двете најголеми политички партии, а со цел да се изврши притисок врз градоначалничката Арсовска. Стојан Чекашиковски, пак кој е председател на синдикалната организација при Водовод и канализација Скопје, за ТВ24 вели дека поради притисоците и незаконското работење на директорот Митовски, тие бараат тој во најкус можен рок да си поднесе оставка. Ние бараме, значи, директорот да си поднесе до среда најдоцна оставка, поради сите овие предходно наведени работи и директно кон заканите и притисоците кои ги врши кон вработените. Воедно ги наруши меѓучовечките односи во предпријатието, ја наруши работната атмосфера, од тие причини бараме до среда си поднесе оставка. Маријан Митовски беше назначен за нов веде директор на Водовод и канализација од страна на Арсовска на 13 септември годинава. Митовски дојде на местото на Златко Перински, кој беше разрешен од функцијата, поради како што тогаш наведоа од град Скопје, самоволие и несоодветно постапување во постапка за милионски тендер.